Со голем црковно-народен собир, село Луковица и оваа година доследно на традицијата организира големо празнување во црквата Свети Илија по повод истоимениот празник. Свечената литургија е закажана за во 10 часот. Во 12 часот гостите ќе имаат можност да бидат дел од братско-сестринска трпеза на љубовта, пошто ќе следи народна веселба. Секоја година ние 1 и 2 август го славиме во село Луковица. Први вечерта се иде во манастир до 8 сатот, после 8 сатот музиката се префрла во селото, во сред село, кој трае до кај 11 часот, пошто се прекинуе за другиот ден да почне да биде одморени во 7 часот на сабајле. И таа веселба трае до кај 17 часот дента. Исто така на 2 август има 12 кума, од кои се крши париче, 12 паричиња ќе има, уствари лепчиња, и ќе има литургија, мислим, од овластените лица, освештените лица, пардон, и ги поканувам сите луѓе или граѓани на Република Македонија да присуствуваат на тој празник, од кој голем број имамо најава дека ќе дојдат. Со цел да се создадат услови за сместување на добронамерни гости, како и за развој на селскиот туризам, истовремено и за враќање на животот во Луковица, црковното настојателство на селото пред 4 години покрена иницијатива за изградба на конаци во црковниот двор. Истите се во завршна фаза. Има кревет, има све услови, уште не е санитарниот чвор, кој е веќе при крај, значи, издидање, треба само терише да се стаи водовод. А тоа ќе остане после 2 август и трпезаријата е комплетирана, значи, затворена е све. Ја мислим дека до година ќе се освети. За сите кои сакаат да бидат дел од ова чествување во Луковица, има организиран превоз од пред супермаркетот Веро на 2 август. Присутните ќе ги забавува групата Маестро Бенд.